Добре. Инаку да ти кажам, лично тебе персонално, секој ќе ти потврди, од тога ноќеска со Александра седев надвор, го правев мојот. Не си можел да спиеш, оти ме нема, така? Дека кога бев тука, не си можел да спиеш. Али ми беше ривал. Ама да, ти чукаш на ова сериозно. Да, да, сериозно. Ај, зачукај малку. Само да го кажам, лично. Зачукај, кажа, ти, молим те, молам, само да се Господ, те молам, зачукај. Чекај, бе, брат, полека, застани, кочи малку. Значи, сериозно, имавме меѓу мене и тебе линија, ќе се расправаме, ќе се онагуваме, пак се почитуваме, така? Тоа ми фалеше сето и го кажав денеска, баш ми е криво. А ја вчера ме гледаше Александра, мене лице, мислев дека ќе ми каже, мене ќе бев пресреќен да се удам. Не настапуваш, затоа пеј. Ајде. Кој бе не настапува? Не настапуваш. Не настапуваш. Со кого ти? Ова, вака врз главата. Ајде, ајде. Како саксија ги тие за Ајде, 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 ајде. Ле, каква некултура. Ајде. Запи за да настапуваш у недела, ајде. Да не ваѓаш интонација. Од овие ништо не бива, шупелки се не види. Шупелки, брат. Шупелки не видени, од еден до последен. Тешко тебе. Тешко тебе. Тешки шупелки. А со Дајрево знаеш да функционира? Знам, бре. Ај. А ќе мешаш? Ќе мешам, ајде. Може мене ми меша само добра девојка пред мене. Каква срце ти девојка, тоа не те прашав. Е, вака ќе ти кажам, тука не постои некоја таква што ги задоволува моите критериуми. Не постои. Само вака ќе ти кажам. Едино што постои само во газињата постојат неколку такви. Кој? Ај. Никола. Кој, кој? Ете Александра ќе кажам. Кој е таа Михаела? Ете, Александра ќе кажам. Добро. Мислам дека не сме тип еден за друг, ама само што ми се допаѓа дел кај не, задниот дел, позадина. А инаку конкретно нема што да кажам. Мастурбираш на нејзе? Тука до сега десетина пати. На Александра? Нормално да. А на други на кој? Не знам, не се жела. А на други на кој? Чекај, застани. На некој надвор. На кој бе, срце, на кој? Абе не мастурбирам, бе, брат, зошто да мастурбирам? Па шо пречи? Уживам во Сексуален животот. створ си или не си? Братче, не сакам да комуницирам со тебе. Ле, ле, ле. Да ми застанеш некој маж да зборувам очи во очи, маж што личи на жена, не. Абе, Горан, Е, Горан, досаден си бе. Рече дека не те вреѓа се, што? Досаден, па не ме вреѓа Па тоа, сега бе, уживај. досаден. Кај се Досаден. стили за мене се закачи како закачалка, не. Па слушај, право да ти кажам. Седи Марина тука, седи, Туцаковиќ. седи тука, седи тука, ваму. Марина Само пак да го Туцаковиќ, скрши ќути, столчето. Јас тука и ќе разговараме. Марина Туцаковиќ има една добра изјава, вика: „Будале се привлече.“ Тоа значи дека ја од еднава страна, ти од друга страна, затоа не ми одговори сега само ти која друга девојка ти се свиѓа од овде. Сите се склоп на околности мали, за мене можам да бидам татко. Склоп на околности мали се за тебе. А, вака, јас имам Ти мислам надвор дека си тешка девојки склоп на да ти застане околности. мозокот, така да овие ги гледам сите како сестрички. Тука Како сестрички. Па они тебе уопште не те гледаат како брат. Немам, не сум наклонен кон никоја за секс и така натака. Аха. Конкретно не сум дојден тука јас за секс, дојден сум за песна. Ти да пееш? А ти за што си дојден тука? Ти да водиш нешто? Сега ја ти поставам прашање, ти одговараш. Па нормално дека да пеам, што да правам, не да блеам. А што да пееш? Па тоа што сакам ќе Ама пеам. што сакаш ти да пееш? Ќе ја пеам. Што сакаш ти да пееш? Васка или Ева. Васка или Ева, знаеш песна од Васка или Ева? Како не знам, не Која? зезај. Се знам. А една. Чекај, може вода да се напијам? Можеш, како не можеш? Ау. Што да не сакаш ти Јелена Карлевче да ја пеам, жена од пластика? Шо и фали на Јелена Карлевче? Вештачка пластична. Ај, кажи. Мене не ми е јак. Мене не ми е јак. Нека дојде, зошто да паднем у несвест? Од кого да паднем у несвест? Абе, само Бог постои над сите. Од него само се плашам, од никој друг. Се ми е предизвик во животот. Што ти е се? Се ми е предизвик, го прифаќам како предизвик. Одам до крајни околности, до се, до Горан, крајност. а тебе кажи ми, ти игнорираат луѓе овде? Не, не би рекол дека ме игнорираат. Некои може би, ама не сите. Ти игнорираат или? Не. Зошто да ме игнорираат? А би разбрал ако ти игнорираат? Па и да разберам, не би ми сметало. И да се зборува за мене, не би да ми смета. Не би ти сметало? Не. Значи, свесен си дека си Во реално шоу. Не, свесен си дека не си баш многу свесен за своите постапки. Види, јас сум свесен дека сеа што правам е реално, тоа јас што сум надвор, сум и натре. Ни мала доза на хумор и глума. Аха. Значи, Али тоа е посериозен проблем, онда ти имаш животен проблем, ако ова не е глума. Ова е Озбилно го за мислам, глума. Ова јас озбилно го мислам, ако ти си ваков. Вака само ќе ти кажам во кратки црти две реченици. Кога бев мал, некаде 7 години, копи толкацко, Па добро, сега не си нешто многу повисок. Толкав како тебе, дебил и ќе ме удри со ластик. Јас знаеш што правев? А, значи, ќе се качам на столче и со најголем камен ќе му ја скршам главата. Пак ќе ме тепа. Додека не, одозгоре ќе се качам и ќе му ја дупнам главата. Па качи се, ако се качеш, немој до пола да се качиш. Пак ќе ме гази, пак ќе го тепам. Ја последен. Качи се уште еднаш. Не сакам да се качам, тебе ќе ти го правам ќејф. Од кој си ти? Мене мораш да ми го прави. Ај, напи се водичка. Водичката е многу здрава. Така. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Еј, многу песни сум отпеала. Валери? Заедно, заедно, заедно. Сите мои стихови, сите биле љубовни, сполни со депресија и тага, и една лага голема, тогаш нека чујат сите што ги боли болката што нема име. Тажна љубов, среќна песна, еве ти слуши ја. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш, а баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш.